Македонија го доби првиот центар за сајбер безбедност на Западен Балкан. Центарот, кој ќе биде лоциран на Штипскиот универзитет, ќе овозможи директно справување со нападите и дезинформациите во дигиталниот простор. Покрај нашата држава ќе се приклучат и Албанија и Црна Гора. Ова е центар кој ги обединува, значи, владата, институциите на владата и академијата која треба да ги развие луѓето кои во иднина ќе работат во МВР и кои ќе бидат спремни да одговорат на својата функција. Значи, програми, практична настава, спремни да влезат во институциите за да ја направат таа одбрана. Со отварањето на овој центар, Македонија се позиционира како лидер во развојот на сајбер безбедноста на Западен Балкан. Во време на интензивна дигитализација, ваквите капацитети се клучни за заштита и безбедноста на општеството. Имаме сајбер стратегија до 28 година, имаме за прв пат закон за безбедност на мрежи и информациски системи, го формираме владиниот центар за одговор на сајбер инциденти, повторно со поддршка на Соединетите Американски Држави и Европската Унија. Во рамки на центарот ќе биде поставена современа техничка опрема, а ќе се реализираат и специјализирани академски програми, преку кои студентите ќе стекнуваат практични и теоретски знаења. Се надеваме дека за кратко време, зборувам за месеци од сега, бидејќи имаме летни одмори, веднаш потоа ќе почнеме со подготовка на програмите за акредитација, затоа што има еден административен дел кој што мора да се заврши. Тие програми треба да бидат и меѓународно сертифицирани и веднаш потоа стартуваме со првата генерација која што ќе биде обучувана. За функционирање на овој центар вложени се околу 80 милиони денари буџетски средства, додека дополнителни 30 милиони денари се обезбедени преку Европската Унија.